Се пофалија на нивната интернет страница, изненадувањето било големо и во Царинската управа, кога пристигнала пратка од 2125 килограми висококвалитетна марихуана, земја на потекло Јужна Африка, крајна дестинација Струмица. Собственик на скапата стока е американско-канадската компанија Instadose Pharma, која е една од 50-тината фирми во земјава со лиценца за производство на марихуана, но меѓу ретките која го отпочнува процесот на производство на масло и втора која увезува. Марихуаната мора да се преработи и не сме да се препродава, велат од агенцијата за лекови Малмет, која им е издала лиценцата. Увоз на сув цвет од канабис за медицински цели, семе или садници за одгледување на канабисот и биомаса, мешавина од сите делови од растението, не само сув цвет, вршат само фирмите кои поседуваат дозвола за екстракција на канабис. Компанијата која што деновиве изврши увоз на 2125 килограми сув цвет од канабис од Јужноафриканската република има дозвола издадена на 8 ноември 2021. Дека Instadose Pharma ги имала потребните документи потврди и Царинската управа. Биомасата ќе се провери, но не се знае се уште каде ќе ја чува собственикот. При тоа е потврдена и пријавена количината од 2125 килограми нето. Предметната пријавена стока канабис се уште се наоѓа во царински склад и за истата ќе биде спроведена соодветна царинска постапка во зависност од барањето на увозникот. Но Instadose Pharma не лутала во Македонија и во земјава влегла во заедничка инвестиција со веќе регистрирана фирма за одгледување марихуана канабико од Струмица, како еднакви партнери. Погонот за исцедување на маслото се подига во индустријската зона Сачево во Струмичко, а според плановите и целите на канадскиот инвеститор, фабриката треба да отпочне со работа на 1 април оваа година. Дотогаш марихуаната ќе чека во некој од складовите на компанијата. Ова е втор пат во земјава, легално да влезе марихуана по оние 176 килограми од земја на потекло Лесото. Сепак, агенцијата за лекови за една година издала десетина дозволи за увоз од компанија од Холандија, Англија, Хрватска, Лесото и Јужноафриканската република. Целта на најавената легализација на производството на марихуана беше фирми во земјава да произведуваат, а од земјава да се извезува биомаса, цвет или масло од канабис. Само фирмата Instadose Pharma има најавено дека ќе внесе во земјава нови 6000 килограми, а за потребите на нивното производство за масло од канабис ќе се внесуваат и до 100 тони месечно висококвалитетна марихуана.